Вториот тип на лекување на аритмиите, пореметувањата на ритам, кога срцето работи поспоро од што би требало, се лекуваат со специјални апарати кои што се пејсмејкери, тоа се електрични уреди кои што прават да срцето работи со одредена фреквенција која што ние ќе ја зададеме како доктори. Може да помага, се разбира, да пациентот кој што има некаков напор во моментот, срцето се убрза доволно, да има доволен број на срцеви удари. Меѓутоа, освен тоа, овие апарати веќе се модернизираат, така да постојат и апарати кои што помагаат да срцевата работа биде подобра. Тоа се апарати кои што помагаат, се викаат апарати за ресинхронизација, за да може срцето подобро да ја пумпа крвта што треба, нели, да стигне до сите наши органи. И има специјални апарати кои што во нив веќе имаат вградлив дефибрилатор. Тоа се посебно за овие пациенти кои што имаат проблем со вентрикуларните аритмии, се вградуваат специјални апарати кои што, ако се случи некаде, било каде се наоѓа пациентот, може да извршат кардиоверзија, односно да дадат струен удар и да ја прекинат тахикардијата во моментот, да му го спаси животот пациентот.